опција најавува дека нема да гласа? Има. Немам такви информации. Јас сметам дека сите пратеници без исклучок и без разлика на нашата партиска, етничка или било каква друга определба, мора да дадеме шанса на правната држава. Само на тој начин навистина ќе ги поставиме демократските принципи во Северна Македонија и конечно ќе го покажеме и пред граѓаните она за што навистина тие се гладни. А тоа со сигурност можам да ви потврдам дека граѓаните во Република Северна Македонија се гладни за правда. Мора да покажеме сите спремност и подготвеност дека независно од нашите политички партиски интереси, ќе се ставиме како одговорни политичари во функција на правото и правдата во Република Северна Македонија. Тие вчера побараа и вонредни избори, се сомневаа дека воопшто веќе ќе има разрешница, затоа што обвинуваат за вмешаност на луѓе од власта, во пример конкретно и Бујар Османи, дека има и за него некои снимки и дека затоа се одолговлекува истрагата. Има ли шанси да се Принципиелно, ние како Социјалдемократски сојуз на Македонија не коментираме правосудни одлуки или одлуки кои што се однесуваат на правосудните органи или на обвинителството. Но како партија најодговорно повикуваме што е можно побрзо да заврши истрагата, да се покаже кој сѐ е инволвиран, затоа што и премиерот во една прилика рече дека тој лично смета дека истрагата за рекет можеби ќе води кон Мицкоски. Очекуваме истрагата да се забрза и очекуваме истрагата да ги даде сите потребни одговори, за да се расчистат дилемите.